елементи што треба да ги обслужат фотоапаратите за да се добие таа ситуација и се ќе се спремите во 6 месеци ќе одите на локалитетот каде е исклучително тешко и да се качи таа силна опрема благодарение на на целиот тим тоа успеа некако да го направиме и ќе се наместите. Појавата ви трае 30-40 секунди и одеднаш Марфи е на облаче и вие немате фотографијата. Значи, нуди многу, многу разочарувања, но уште повеќе нуди убави мигови кога ќе успеете да доловите една ситуација која е многу специфична за тој локалитет. Благодарејќи на 7 годишната работа, посветувајќи се и барајќи еден начин на искажување, јас се обидов од Кокино да направам, да ја потенцирам неговата мистичност во одредена страна, барам така се надевам дека успеа во тоа, а од друга страна да се покаже и неговиот континуитет на живење. Интернет како едно глобално село, доста фотографии се пуштија на многу веб страници, кои Мегалитик е на најпознатата светска страница за астрономија. Потоа нашата веб страна kokino.org.mk, каде има убава галерија. И благодарејќи на тие фотографии, што беа многу високо рангирани, добив понуда од часописот National Geography, да бидам првиот македонски автор кој ќе биде застапен во нивниот во тоа списание. Нормално поканата беше зачудувачки убава и предизвик, но треба да се исполнат исклучителни критериуми, значи треба се еден голем број фотографии пратат во Чикаго каде идат на специјална експертиза, тим кој ги испитува фотографиите, дали се тоа монтажа, дали има фотошоп во нив, дали има специјални ефекти додавано и доколку останува дека фотографијата е чиста, онака оригинална, сама по себе убава, нивните критериуми, тогаш следи на втора фаза договори како тоа ќе се објави сите тие работи. И можам да кажам без лажна скромност, дека е тоа една посебна гордост за секој фотограф. Не постои рецепт како да се дојде до National Geography, која би го имал, ја не верувам дека фотограф не би го употребил. Меѓутоа едно знам, дека треба да се сакава, се почитува фотографијата и би требало успесите да дојдат. Со National Geography мислам дека не добив само јас, напротив, добив пред се и државата, но и локалитетот. Со ваквото презентација, достојна презентација на нашиот локалитет Кокино, со уметничките фотографии кои се застапени во тоа интервју, е направено нешто што го докажува следното, а тоа е дека во овие немирни времења, кога ние не признаваат никако народ, никако нација, никако име, ние, ова е еден од најубавите начини каде што може достојно да им кажеме дека на овие простори живе добар, интелигентен народ и дека имаме и култура и традиција. Во процесот на номинирање на Мегалитската обсерваторија Кокино за ставање на во листата на светското наследство, како и во сите други случаи, ние мораме да изработиме менеджмент план. Тој менеджмент план значи всушност не само понуда на научна аргументација за вредностите на локалитетот како светско наследство, туку уште повеќе значи и преземање на одредени обврски со јасно дефинирани планови, извршители, преземени акции и тоа во строго дефинирани временски рокови. Тоа значи дека
mora da se pokrene mnogo poširoka aktivnost na државата од типот на изграда на патишта, доставање во развојните планови на државата, до развојот на многу активности во сферата на туризмот како искористување на локалитетот, до негова афирмација во светски размери како културно наследство и како туристичка вредност, потоа низа активности во конкретно управување со локалитетот, неговата заштита пред се и конзервација, планови за едукација на населението, особено на младите генерации, влегување на во образовниот систем. Значи, во тој менеджмент план мора да се преземат одговорности пред се на низа институции во државата и оние тела кои ќе менеджираат, со конкретно ќе менеджираат со локалитетот. Значи, тоа е потребно затоа што УНЕСКО од 2005 на ОМО година ги има заострено сите критериуми и практично секоја година ви испраќа инспекција и ги проверува сите ваши активности што сте ги презеле или што не сте ги презеле, така да можете да го добиете статусот, но може многу лесно и да го загубите ако не се придружувате кон тоа што самите сте го напишале и или сте ги не се придружувате на заштитата пред се на локалитетот како светско наследство. Значи, да не забораваме дека Кокино моментално е практично гола ледина, нема ништо на него, ни доводна струја, ни нема ни вода, нема никакви туристички објекти кои што било што би понудиле. Значи, потребно е на вистина релативно вложување на релативно поголеми финансиски средства, но од аргументацијата што ја кажав за незиното значење и за интересот кој на вистина може да го предизвика, сето тоа мислам дека многу брзо ќе се исплати. Работата што треба да ја направи државата е тоа да одлучи на кој начин тоа ќе биде финансирано и да преземе конкретни мерки и тоа набрзо, за да може тоа да се реализира. Дека Кокино е голема природна редкост и убавина веќе не е спорно. Сега останува само на нашата умешност да го представиме пред светот и да го протвориме во значајна туристичка атракција. Но затоа треба целосен ангажман на сите институции. Во спротивно, локалитетот ќе остане само привилегија на редките ентузијасти и поклоници на убавината. Да подсетиме, многу помалку вредни слични локалитети одамна се приоритети на туристичките мапи, од кои државите црпат големи средства. Да не го оставиме Кокино препуштено на заборавот.